Почитувани гледачи, нашата екипа, како и обично, кога е петок, е тука на градскиот пазар. Во разговорот со купувачите дознаваме дека зеленчукот убедливо е најбараното нешто пред Велигден. Пред Велигденскиот пазар велат дека цените на зеленчукот според некои одговараат, некои други велат дека не е за нивниот џеп, меѓутоа мора да го има на велигденската трпеза. Па затоа разговараме со господинот Раде Ангелов. Господин Ангелов, купувачите велат дефинитивно денеска зеленчукот е топ баран производ. Што најповеќе е барано од него? Прво, добар ден, да честитаме еден од поголемите празници на православните, Велигден, на сите да биде убав празникот, здравје, среќа, берекет на сите. Денеска стварно се бара зеленчукот, али како што вика некој дека се качени цените, не, напротив, кај мене се паднати. Ето, никош не сум давал марула 50, 40, сега давам 40 марула. Две за 50 давам македонско, 30 беше, две за 50, роквица 20 давам, што значи тиквата 100 динара, значи падната е цена, не качена. Можда е качена негде, али тоа не знам, за мене не е качена. Да, обично велат доматите и Доматите и кратвица, да. Ја тоа го немам, значи доматите качи се 120, 220, 230, тоа е увозно, не е нашо. Што значи, само и од превоз го качува веќе доматот и краставица. За 15, 20 дена ќе излезе наша македонска, ќе видиш дека колку ќе падне. Така, што бараат повеќе од ова што Кај мене највеќе одеше денеска марулата, целерот, морковот многу одеше, тиквата одеше и лукот и кромидот. Да. Добро. Секој трапеза има лукче и кромидче за Велигден. Значи тоа се бараше многу. Па што на тоа ти е роквица, таа ми остана ситната, една ќе ја потрошиме, значи добро. А од овие другите? Одат и пашканато и целерот, кажа дека оде, морков имам 30 денари и 60 денари. Значи не е на качена цената. Но најважно од се е дека цени Зеленчукот. Највеќе го имат зеленчукот. Да, ама И ценица тука како претходниот пазар. Како претходниот. Да, најважно е дека цените не се оние. Не се качени. Не се качени. Може да има, наречеме, да краставица на пазар, да, слагам се јас тоа. Ама тоа не е наш производ. И затоа е качено. Благодарам многу. Ете, видовте, почитувани гледачи, и веќе знаете колку и како се движат цените на зеленчукот. Дефинитивно топ баран производ е зеленчукот и сите негови производи. Затоа се уште има време, можете да дојдете и тезгата на господинот Раде Ангелов, меѓутоа и останатите има разновидни видови на зеленчук по многу, како што велат, пристапни цени.